Во ликовниот салон на Националната установа Центар за култура Бели мубри во Кочани, од синоќа се изложени делата од меѓународната ликовна колонија Свети Јоаким Осоговски 2011. Присуствуваа голем број љубители на ликовната уметност, при што можеа да ги видат најуспешните ликовни остварувања на уметниците кои беа дел од оваа меѓународна ликовна колонија. Ние сме почестени што денеска можеме да ја представиме 25-тата експозиција од ликовната колонија Свети Јоаким Осоговски, на која се представени 16 автори, девет од Македонија, три од Бугарија, еден од Турција, еден од Србија и два уметника од Полска. Сѐ на сѐ експозиција од 27 слики, работени во различни техники, различни стилски ракописи. Ние во Кочани сме веќе, можеби традиционално, повеќе од 10 пати. Секоја година излагаме во Центарот за култура. Можеби тие духовни врски на осоговието кое го делиме се силни, се силни заради духовната енергија на Свети Јоаким Осоговски. Изложбата е во рамките на манифестацијата Петровденски конаци, во чии рамки ќе бидат представени повеќе содржини од музичката, ликовната и книжевната дејност до 12 јули, ден Петровден. Носител на активностите е Центарот за култура Бели мугри со финансиска поддршка на Министерството за култура.